зависи дали имате кредити, немате кредити. Во принцип ми сам 500 евра минимум. Се плюса добро дојде. 5000 евра, че тешко бре. 5000 евра. Зметите нека тие ако било помалку средства за се. Па со комунали, со комплет за исхрана, за свој прилика, толку. Испод 25 000 доле не, не речем, 25 до 30 000. Смете дека тоа доволно средство се за да се има? Па, мако тако да се отпустиш сега, не е доволно, ама да се отпустиш. Тоа е, иначе вако не, не се живеем. Едно 700 евро. Мислите дека се толку пари би се... За храна сам? Да, за оно не знам од кај ќе ги најдат. 1000 евра. Најопшто речено, многу треба пари. Кад узмеш 75% да иде за храна, онда што ти кажа? Тоа е релативно овако речено, на секој му е јасно. За нормален така, пристоен, 80 000. Мислите дека се толку пари ќе се задоволат, се тоа не е потребно од платење на сметки? Се, се, ама 80 000 треба. 1000 евра. За убав живот, комотен, нормален. Нормален, не раскошен. 800 до 1000 сигурно ќе треба. Па една прозрачна плата по нова пресметка, да речеме 30 000 динари, како што велат некои дека се доволно, може би до крај низ, затоа што режиски трошоци и пазарање во супермаркет и на крајот задоволствата на децата и не останува да се заврши месецот. Секако дека треба нешто дополнително да се поработи за да можеме да се го наполниме домашниот буџет, да си дозволиме сега летен одмор и некои други задоволства, така да требаат сигурно повеќе од просечна плата. 28.000 нешто беше сега по нова пресметка просечна плата, треба малце повеќе. Тоа 300 евра. Да речеме 100 евра за јадење, 100 за трошкови дома и 100 евра да си приуштиш нешто. Ама со снегање малко. Колку има, толку ќе потроши.